Во наредните 10 дена сите евидентирани невработени лица имаат можност да се пријават за мерките за самовработување преку кредитирање, кредитирање за отворање нови работни места во постоечки компании, кредитирање за самовработување млади лица до 29 годишна возраст, како и кредитирање работни места во фирми за млади до 29 годишна возраст. Проектот самовработување со кредитирање е веќе во тек, односно јавниот оглас беше објавен на 3 овој месец и ќе трае до 16.5, така да на него, значи на проектот самовработување со кредитирање може да аплицираат сите невработени лица, активни баратели на работа кои што се евидентирани во Агенцијата за вработување најмалку еден ден пред објавување на јавниот оглас. Целта на овој проект е да се овозможи финансиска поддршка во вид на кредитни средства на сите активни баратели на работа кои што сака да отпочнат свој бизнис, и тоа со 3000 евра за кредитобарателот кој што може во истиот проект да бидат вклучени уште две лица со по 3000 евра или 9000 евра вкупно, значи за едно за ново отворена фирма, или 5000 евра за кредитобарателот и по 3000 евра уште за две дополнителни места за дејности со поголем обем. Ова се однесува, значи, за самовработување со кредитирање. Оврската за враќање на средствата е 2 години, со вклучен една година грејс период. Каматата е многу поводна и изнесува само 1% на годишно ниво. Што се однесува за младите лица? Значи, тие имаат многу поповолни услови, бидејќи од тие можат лицата до 29 годишна возраст може да аплицираат за самовработување со кредитирање, и тоа вкупно до износ од 23.000 евра, односно кредитобарателот да е со 7.000 евра и уште 4 лица кои што може да се здружат во овој проект, вкупната сума би изнесувала 23.000 евра. Враќањето на средствата е за 7 годишен период, со вклучен грејс период од година и пол, а годишната стапка е иста, 1% на годишно ниво. Со овој оглас предвидено е да бидат отворени околу 400 работни места.